Планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани годинава учествуваше на традиционалното искачување на врвот Голем Корап на 2764 метри, што се реализираше по 28-ми пат, а во рамки на одбележувањето на Денот на независноста на Македонија. На освојувањето на највисокиот врв во нашата држава учествуваа десетина планинари од Кочани, кои во двата правца поминаа околу 20 километри, при што се искачуваа на висинска разлика од околу 1500 метри. Патеката ја поминаа без проблеми, а на врвот беше развеано државното и знамето на клубот. Оваа акција беше 45-та по ред за планинарскиот клуб Осогово, при што досега се искачени повеќе од 100 врвови во Македонија и странство. Искачувањето на Голем Корап беше и последен тренинг за претседателот на клубот Тошо Антов, кој веќе замина за Австрија, каде на Алпите ќе се обиде да ги искачи двата врва Гросвенедигер на 3666 метри и Вилдшпице на 3770 метри. Овие два врва се сметаат за технички тешки планински рути. Со ваквиот потег, Антов ќе го оправда изборот за најдобар спортист на Кочани за минатата година.